Етети и ниско ни отиде Курбан. После масакрот врз Срните, умирањето на животни затоа што биле гладни и смртта на јагуарот, и ниско милиот ни замина во легендите. После разни изживувања врз него, дојдоа и холандските ветеринари да го кастрираат. Од и се друго се среди во нашата зоолошка, па дојде на ред и кастрација. И да биде посочна приказната, холандскиве ветеринари немале дозвола, а и не им требала затоа што оперирала без пари. Правилата велат дека требале при евентуална незгода да го осигураат животното, но и тоа не го направиле во зоолошка, затоа што не помислиле на најлошото. Фино од нивна страна. Директорот Петров експресно одговори, подучен од македонската матрица за изјави во јавноста, дека за случајот ќе се одлучувало после извештајот од ЕАЗа. Ниско немаше ниту обдукција, пак се јави Петров и рече: нема потреба, знаеме од што почина. Daily Mirror напиша не толку многу одамна дека ова е најсуровата зоолошка во Европа. И после да не се чудат зошто избегала дивата коза. Сите животни треба едногласно да побегнат од оваа градина. Господине Митрева, ще Па да, ти ни рече треба да бидеме малку и забавни, меѓутоа темите се многу, да речем, сериозни и жални дури. Да. Јас секогаш ќе се сеќавам на и кога дојде нешто во однос на животни. Јас кога бев студент, има и тука други студенти кога учев навечер и слушав таму негде у 4-5 саат со бајле пукотници низ Скопје и бев не знаев што се случува, а всушност одеа ловџи и ги тепаа кучињата по улица, така да сабајлето имаше кај што ги влечеле крвови по улица. Сакам да кажам, таа сцена секогаш ќе ми остане у сеќавање и то тај дожив, бидејќи не знаев до тогаш дека така се обрачунува со скитниците. И то негде доскоро се правеше, па не знам, да се донесе некој закон, па се забрани, мислам. Односот према животните е сличен како и односот према луѓето, така да сето ова што како однос према животните ние го правиме на како резултат на една и не култура и не, да речем, оддалеченост од она што е хумано, се одразува и врз животот на луѓето. Така ви благодарам. Брзо ви поминуваат 60 секунди, господине Митре. 60 секунди. Добро е што го поставивте ова прашање. Мислам дека треба да добие општо интересирање од целата македонска јавност. Иако станува збор само за зоолошка градина која што е на градот Скопје, таа е посетена, бидејќи сме во главен град на една држава, посетена од сите градови, посетена од луѓе кои што се на пропатување низ Македонија и на некој начин е лице на нашата држава. Барем што се работи за тие, што се однесува на работи поврзани со животните. Така што ова прашање најверојатно е погрешено при процесот на децентрализација. Таа е препуштена без средства во надлежност на градот Скопје. Јас директорот го познавам лично. Ние заедно во еден пакет ги земавме културните институции да ги раководиме и знам дека внатре условите се неиздржливи и дека не може да се направи ништо со буџетот кој што го предвидува градот Скопје. Значи, веројатно треба многу поширок